Треба да се закупува капацитет, пошто еве сега во јули имате годишни аукции на газ во терминалот, нели, за следната година. Ако не ги закупите на годишно, имате квартални, имате месечни. Што значи сега? Не можам да сватам како може да купуваме, еве, трговци за газ и за струја, сите знаеме, со еден вработен и со два вработени, прават милионски приходи од продажба на струја и газ, а ние СМ 5000 вработени, СМ продажба има над 50 вработени, да не можеме да закупиме газ во терминалот и да го донесеме. Од СМ велат дека се обиделе да го продадат тоа количество. Ама тоа не е одговор. И има не нашле купци. Видите, тоа не е одговор. Значи, ние, нели, државна фирма, треба да имаме, нели, одговорност према граѓаните. Не можеме, вие имате закупен капацитет. Не може да кажуваме не е можно. Треба да се најдат начини како тој капацитет да се стави во функција. Има во СМ реномирана консултантска куќа, има изготвено бизнис план, стои во СМ како да се работи со тој капацитет. Значи, и во моментот може да се донесе. Не трпиме штета од овој договор. Не, видете, тоа го гледаме како од сигурност на државата. Што ќе се случи ако сега за еден месец Русија прекине испорака на газ во регионот? Од каде ќе доаѓа газ?